Министерството за здравство доставило барање до владата за набавка на нови 22 возила за потребите на итната медицинска помош, кои се планира да бидат распределени во целата земја со цел да се обезбеди поефикасна здравствена заштита за пациентите. Од клиничка болница Штип велат дека барањето на министерството е добар потек поради хроничниот недостаток на возила за брза интервенција. Нормално дека ја поздравувам иницијативата, како тоа се случи, значи секоја вложување во здравство да се исплатува, дали тоа е во возила, дали во апаратура. Ние очекуваме дека ќе добиеме нова донација во апаратура, такви најави во Министерството за здравство. Итната служба на клиничка болница Штип има недостаток на повеќе возила и очекуваат дека во Штип ќе пристигне барем уште едно возило за интервентни случаи. Доколку се однесува и за клиничка болница Штип, се разбира дека би било добро доведено и во интерес на болницата и во интерес на пациентите за пружување по квалитетни здравствени услуги. Во моментот клиничка болница Штип вкупно има 7 возила за брза интервенција, но секое дополнително возило е добро дојдено за потребите на пациентите.